Со ова проширување и со оваа реконструкција се овозможува и развој на овој дел од градот и овој дел од општина Карпош, односно тоа е делот кај касарната Илинден, за каде што општината веќе донесе неколку детални урбанистички планови со цел она урбанизација да се пренесе, масовната урбанизација се пренесе овде, во овие делови од градот и од општината, наместо во веќе урбанизираните и веќе изградените делови и населби. Благодарност до градот Скопје што оваа година имаше успешна година и во општина Карпош, се реконструираше булеварот 8 септември, се реконструираше целосно булеварот, улицата и тротоарите Никола Парапунов во Карпош 4, како и оваа сообраќајница која што е од витално значење сега. Паралелно општината ја следи динамиката со свои активности во инфраструктурата, со реконструкција на три краци од улицата Вич, санирање и реконструкција на свлечиштето долгогодишно на улица Ловќанска 4, реконструкција на паркинг и улица Атинска. Продолжуваме во наредната година, дополнително заедно со градот во нова офанзива градежна, каде што општината целосно ќе ги реконструира и санира улиците Париска, Шекспирова, Гиго Михајловски, Мирка Гинова, Иван Аговски, како и улицата Партизанска број 2, која што ќе биде ново пробиена улица во населбата Долно Нересино.